Радовиш со втор пораз во плејаутот на ракометната Суперлига, откако загуби на гостувањето кај Борец во Велес со 31-24. Во меч каде велешани беа далеку подобри на теренот, особено во вториот дел од мечот кога разликата постојано се зголемуваше. На полувреме домаќинот имаше предност од 15-9, а во вториот дел предноста започна значително да се зголемува, откако дојде до највисоки плюс 10 при 20-10, со што Радовишани, предводени од тренерот Игор Котевски, тешко може да се вратат во игра и загубија со 31-24. Најдобар кај Борец беше Миланов со 12 гола, кај Радовиш беше Илиев со седум гола. Прилеп на домашен терен забележа важна победа од 23-20 над Пролет, во меч каде првото полувреме беше сиромашно од аспект на голови, само 9-6. Најдобар кај Прилеп беше Биковски со шест гола, кај Пролет се истакна Андоновски и Мајнов со по пет гола. Струга забележа многу значена победа во битката за директен опстанок, откако Стружани дома го добија Куманово со резултат од 26-24, каде Ристик беше најдобар кај домашниот тим со осум гола, кај гостите се истакна Димевски со пет гола. Во рамки на второто коло на плејофот, Вардар не виде многу мака и забележа нова победа, откако со 26-35 го доби Бутел. Николов со 12 гола се истакна кај Бутел, кај Вардар со девет гола најдобар беше Мархели. Алкалоид во Автокоманда со 34-27 забележа победа над Тиквеш после поразот од Вардар од претходното коло. Мартин Серафимов и Дамјан Митев со по шест гола се истакна кај тимот на Кирил Лазаров, кај гостиот Кавадар се истакна Ани Обина и Игор Кривокапик. Шампионот Еврофарм Пелистер се намачи во билен избори за да го добие Охрид, кој пружи силен отпор. Откако мечот го доби со 23-26, а во првиот дел Битолчани има само гол предност од 11-12. Силен отпор даде Охрид, кој веќе гради конкурентен тим и од следната сезона ќе се вмеша уште посериозно не само за Европа, туку и за титула. Најдобар кај Охрид беше Сафранко со седум гола, кај шампионот најпрецизен беше Кузмановски со 12 гола. Во рамки на плејоф табелата Еврофарм Пелистер е прв со седум бодови, Вардар е втор со шест бода, Алкалоид е трет со четири бодови, Охрид е четврти со три бода, Тиквеш е пети со еден бод, на дното е Бутел без бодови. На плејаут табелата прв е Прилеп со шест бода, Пролет е втор со пет бода, трет е Куманово со четири бодови, Борец е четврти со три бода, толку има и Струга која е пета или во бараш зоната за опстанок, Радовиш е на дното без бодови или во зоната за директно испаѓање во Прва лига.